Добро вечер, храбри луѓе! Добро! Бестрашни луѓе! Луѓе кои ја сакаат Македонија. Јас ќе зборувам од името на жените. И ќе кажам доста е! Доста е! Доста е и мора да дојде крај на оваа ненародна власт. Мора! А само вака, на овој начин, можеме да го сториме тоа, секојдневно излегувајќи на улиците. Згрозени сме од настаните на 24 декември во Скопје, во и надвор од парламентот. На овој ден македонската демократија беше силувана и убиена. Од тогаш Македонија повеќе не е демократска држава, мои сограѓани, туку полициска и партиска држава. Ние не сакаме ваква Македонија. Не сакаме нашите деца да растат во ваква Македонија, каде што никој не смее да има свое мислење кое што не се совпаѓа со мислењето на диктаторот. Не сакаме! Цел свет виде каква власт има оваа држава. Ненародна, диктаторска, насилничка. Затоа велиме доста е отпор! Отпор! Би сакала да испратам и една порака на госпоѓата Лилијана Поповска, така наречената председателка на женското лоби во Македонија. Госпоѓа Поповска, наместо да ги осудиш насилничките действија врз жените во парламентот, ти застана во одбрана на диктаторот и беше негова мала ситна алатка. Срам да ти е. Ние жените ја креваме нашата женска тупаница и велиме доста е. Железна е женската тупаница. Тој што ќе ја подцени ќе зажали за тоа. Тоа што каже ќе има женско насилство. Ајде, само крати, не е шири. Другари и другарки, партизани и комити, почитувани сограѓани, не ве поздравувам со добро вечер. Ќе ве поздравам со добро утро, бидејќи по утрото и денот се познава. А денеска е ден на нашата генерација, ден кој е наш Илин ден и наш Прокопчински, ден кога повторно треба да се ја вратиме и да освоиме слободата. Фашистичкиот режим на диктаторот Груевски, помогнат со неговата криминална мафија и портокалова буржуазија која осетија само моќта на власта и на парите, го суспендираа и уставот и правната држава и ги узурпираа институциите на системот. Јас како либерал и како граѓанин сакам повторно да ја освојам демократијата, слободата и еднината за нас и за нашите деца. И имам само една порака, а тоа е пораката но пасаран нема да поминат. Да живее Македонија! Поздрав, драги Штипljani, поздрав сите присутни што сте овде. Значи, коалициониот партнер, тој е ВМРО Народна партија, на овој собор сака да препат во Штип благодарение на работа која може би енигма Штипljani, но мислам дека правото ВМРО, тоа вистинското ВМРО е во коалицијата со вас заедно. Значи, тука се на ваша страна вистинските представници на ВМРО. А она друго што се случува
што гледаме секојдневно е една фарса обична на луѓе кои се профитери, кои нели знаат на добар начин сето тоа да го уновчат, односно да го за своји лични потреби спроведат. А тоа е вториот и третиот ешелон. Знаете до вчера вашите сопартици каде има некој од вас во редовите на ВМРО-ДПМН и сето тоа, значи маските ќе паднат за некој ден, односно ќе паднат веќе во март месец 2013 година. Сакам да потенцираме на работа која нели после 24 после настаните во собранието веќе се не е исто во Македонија, значи Македонија живее во еднопартизам, значи веќе можеме да збориме за еднопартиски систем кој го одбра оваа власт и мислам дека нели еден вид што кручи овие денови по интернет мрежите е тоа дека всушност на прашање како ја го донесле буџетот на Републиката владата, односно собранието, тие кажеле онака интимно со најблиските. Сега да ги прашам, најблиските на ВМРО-ДПМН коалициони партнери, дали најблизок им е Латас, дали најблизок им е Тонич, дали најблизок им е Цинго, значи сите тие условно кажено пропаднати левичари се сонив, се шлепаат и за жал профитираат веќе со години и како паразити црпат од ова наше општество. Значи еднаш за секогаш треба да престанеме да мислиме со нив, да едноставно ги отргнеме од политичката сцена. Тоа мислам дека оваа коалиција го има капацитет да го направи и тој ќе се стори. Сакам да кажем уште една работа, значи од 89-та година, од протестите кога почнаа со блокадата на грчката граница, значи дури сум присуствувал и на протести против Бранко, меѓутоа, верувайте, Бранко и Лупчо, ако е газеа, опозицијата може би до ден денес ќе беа на власт, но тоа покажа дека не го прават, дека се демократи и едноставно дозволија на некој начин да дојдат едни недоквакани, недораснати личности. Ке завршам, значи, нека ни е жива Македонија, да издржиме до 2013 година, до март месец и се надевам на целосна победа. Да сте ми живи и здрави. Драги пријатели, драги штипјани, драги опозиционери, добро вечер. На почетокот сакам да ви кажам една стара изрека во која што има многу голема вистина. Она што не убива, не прави уште посилни. И така ние, после понеделничкиот ќотек, и ние внатре во парламент, и новинарите, и најмногу граѓаните кои што протестираа пред собрание, секој народен ден, уште помотивирани, уште посилни, пообединети, со поголем ентузијазам, пристапуваме најпрво на улица, потоа ќе следат еден куп други наредни чекори со кои што мораме да ги вратиме институциите во функција. Мораме да си ја вратиме државата назад од рацете на овие луѓе кои што ги интересира единствено лично богатење, па макар тоа било и на сила. Секој бокс во стомакот на еден пратеник, секој лак во реброто на една пратеничка е бокс и лак во реброто на секој еден од тие 450.000 граѓани кои што гласаа за опозицијата на минатите избори. Драги пријатели, новинарите на сила беа изфрлени од собранието. Тоа во комунизмот во Македонија не се случило. Најдиректно и најбрутално кршење на уставот. Пратеничките влечени по земја. На крај што слушнавме? Како по обичај, Никола Груевски ништо не знае, ништо не слушнал. Гордана Јанкуловска ништо не знае, ништо не слушнала. Трајко Велјановски ништо не знае, ништо не слушнал. На крај да слушнеме соопштение од кабинетот
дека обезбедувањето само одлучилно насилно да ги изфрли новинарите и пратениците. Скандалозно! Дури и за ВМРО ДПМН, дури и за такви слабаци и плачковци. Сакам, почитувани граѓани, да упатам една порака до припадниците на МВР, бидејќи очигледно е дека во оваа ситуација тие ќе го извлечат подебелиот крај. Секогаш, почитувани припадници, наша полиција, бидејќи вие сте тука и нас да не заштитите, секогаш кога ќе добиете наредба која е противуставна, која е противзаконска, да го тепате сопствениот народ, представниците на сопствениот народ, представниците на седмата власт во државата, внимателно, два пати размислете дали ќе го сторите тоа. Почитувани граѓани, имаме власт која што за само една недела се збогати се задолжи за 176 милиони евра. Никој не знае за што се тие пари. Никој не знае изминатите милиони и милиарди евра каде отидоа. Многу пати реков, на патот Штип-Велес гинаат изминатите 10 години 350 луѓе загинале. Тоа се 350 семејства обвиени во црно. Каде се милионите евра грдни да се врати дел во Штип? Но оваа битка не е само за тоа. Оваа битка е за вашите идни генерации и поколенија после 20-30 години, кога ќе ги гледаат срамните снимки од собрание и кога ќе ве прашаат сите вие присутни тука и вие од околу што гледате и подоцна што ќе ги гледате снимките, каде бевте да кажете стоп на режимот на диктаторот Никола Груевски? Кога ќе ве погледнат љубопитно во очи, да можете со гордост, со достоинство да кажете јас бев на барикадите, јас ја штитев Македонија од диктаторот.